Денешниот празник, 8 март, Меѓународниот ден на жената, е символ на борбата за сите права и за еднаквост на жените во целиот свет. Празникот не повикува да продолжиме да ги совладуваме конзервативните и застарени принципи за улогата на жената. Да ги менуваме тие принципи и да останеме посветени на тоа сѐ до постигнување на целосната правична родова еднаквост. Постигнувањето на еднаквоста бара постојаност и упорност од сите нас. Клучна улога во тој процес имаат доброто образование, особено темите за родова еднаквост и недискриминација. Посебно место меѓу приоритетите се и економската и социјалната рамноправност. Да не престанеме да се залагаме за создавање услови за економски самостојни девојки и жени. Тоа се услови за нашите мајки, сопруги и ќерки полесно да се справуваат со дискриминацијата, насилството и сиромаштијата. Општеството ќе се движи напред со еманципирани жени и девојки. Само на тој начин и со заеднички заложби и учество во овие процеси ќе го зајакнеме општеството на еднакви граѓани и граѓанки по сите основи. Честит 8 март за родово еднакво општество.